Почитувани мои сограѓани, животот на еден човек е полн со многу предизвици и искушенија. Во тешки моменти Бог е со нас, во среќни моменти Бог е со нас. Христијански се молиме за доброто на нашите најмили, за децата, за родителите, за семејството кое е дар од Бога. Денес е најсреќниот празник, најрадосниот ден кога сите ние, православни верници, христијански се радуваме и поклонуваме, го прославуваме воскреснувањето на нашиот Бог Исус Христос. Бог не учи да чекориме по патот со добра волја, да шириме добра мисла, истрајноста да биде наша сила, водилка да ни биде разбирањето и толеранцијата, да се восхитуваме со љубов кон најблиските и почитта кон постарите. Трпението нека биде символ на разбирањето. Драги пријатели, дозволете од мое лично име и од име на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Берово да ви го честитам денешниот празник, од Бога даден и благословен, да ви посакам многу здравје и успех во животот, да ви биде здраво и живо семејството, да чекорите секогаш со исправена и горда мисла, Бог да ви го даде тоа што го посакувате и заслужувате. Да си ја сакаме и чуваме оваа наша земја македонска, чија судбина е Пиреј. Вечно нека свети крстот Божји, да сте живи и здрави и од Бога благословени.